Меѓу редовните комисии кои заседаваат при Советот на Општина Виница, најмногу дискусија имаше на Комисијата за обштествени дејности која анализираше работата на училиштата и градинката, а ги разгледа и програмите за учебната 2014-2015 година. Со повеќе детали околу актуелните проблеми и плановите за развој на училиштето настапи директорот на Средното општинско училиште Ванчо Прке, Зоран Ангелов, кој осипувањето на учениците го образложи низ повеќе аспекти, најави засилена кампања низ осмолетките уште на стартот на учебната година. За 12 години е преполовена бројката на средношколци во средното училиште, зашто и секоја учебна година се бара согласност за формирање паралелки со помал број на ученици. Нова констатација се надобраза и бројката на склучени бракови во 2013-та, но и бројката на новороденчиња во странство. Цели 75 во текот на 2013-та наши деца се родени во странство, или цели 3 паралелки кои фалат во нашите училишта. Комисијата ги усвои извештаите и годишните програми на училиштата и на градинката, а упати и повеќе прашања до представникот од полициската станица во Виница околу извештајот за првото полугодие од 2014-та. Во овој период расветлени се неколку серијски кражби, а намалена е и бројката на дела во областа на класичниот криминал. Виница не е имуна на употребата на наркотични средства, веќе има пријави за неколку малолетници за кои се преземаат соодветни мерки. Комисијата го разгледа извештајот по спроведените обуки во училиштето од страна на Центарот за институционален развој Аспекти Исток. Комисијата за урбанизам не го разгледа извештајот за здравствената исправност на водата за пиење заради отсуство на представник, а делумно ги разгледа и барањата за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти за кои со доставено дополнително образложение ќе се чека амин од мнозинството во Советот. Дискутабилно беше и прашањето како ќе бидат крстени новите улици според листата на имиња која по препорака на Советот ја одобри владата на Република Македонија. Дилемата која улица заслужува поатрактивно име ќе се решава утре во рамките на редовната седница која е со почеток од 11 часот.